членот 353 немаше да го дискутираме ВМРО ДПМНЕ да не бараше амнестија. Немаше да дискутираме за редефинирање на кривичното дело злоупотреба на службена должност да беа тие заинтересирани за државата. Таков тип на уцени се лоши за ВМРО ДПМНЕ. Таков тип на уцени се лоши за СДСМ. Но таков тип на уцени се катастрофа за оваа држава.